Добро еве традиционално во очи на празникот заштитниците на градот Струмица Светите 15 и Вериополски свештеномаченици, веќе со години наназад главните генерални спонзори на Струмичкиот карневал во кабинетот на градоначалникот разговарат за наредниот карневал Струмица 2015 година. Представникот на нашите спонзори Шпаркасе ги најави секако и очекувањата за подршки кои што ги имаме од нашето стопанство. Овде се неколку банки, неколку значени компании, хотелски институции, агенции туристички и слично, кои што толку драгоцено влијане имат позитивно секако врз нашиот струмички карневал. На оваа средба, покрај благодарниците за нивното покровителство за годината која што испраќаме 2014, разговараме и за нивното идно покровителство, но секако и за одредени сугестии, за белешки, одредени предлози, како нашиот карневал да биде подобар. Знаат граѓаните дека струмичкиот карневал е помеѓу 20 најдобри во светот. Објавата беше преку NBC, каде што беше најавено дека почнува периодот на карневалите од Рио де Жениро до Струмица, Македонија, кое што исто така е своевидна потврда за големината, значењето на оваа голема културна манифестација. Јас искрено се надевам дека и карневалот воздраќа маркетиншки до институциите кои што го поддржуваат карневалот. Сум градоначелник еве 9,5 години на оваа Струмица. Наша со поддржувајќи го карневалот, општината поддржува со 2,5 милиони денари. Комуналец исто така со значајни средства го поддржува карневалот, но без поддршката на овие наши генерални спонзори, струмичкиот карневал нема да е тоа што е денеска. Имаме 9 генерални спонзори, се надеваме дека ќе расте бројката во иднина, но сме среќни и задоволни заради тоа што еве и во време на криза, кога и стопанството се бори со проблемите од финансиски карактер, сепак обстојуваат заедно со нас. Во тоа име, во името на граѓаните на општина Струмица, во името на карневалскиот одбор и во името на сите љубители и подржувачи на карневалот, денеска им изразуваме голема благодарност на нашите генерални спонзори. Задоволство и чест ни е што сме дел од оваа манифестација, Струмички карневал, и што ја поддржуваме. Шпаркаса банка во своето делување настојува да се интегрира со локалните заедници и во таа насока и во иднина ќе продолжиме да поддржуваме оваа манифестација. Ви благодарам.